Обштината дозволи продажба на земјоделски и други производи надвор од зелениот пазар во Тетово само на пазарен ден, односно само во четврток. Од Обштина Тетово преку социјалните мрежи информираа дека ослободувањето на тротоарите и јавните површини околу зелениот пазар наишло на целосно разбирање кај уличните продавачи. Па така Обштината во соработка со инспекторатот и раководството на пазарот одлучиле во четврток, кога е пазарен ден во Тетово, на истите да им се дозволат трговски активности и надвор од зелениот пазар. Оваа можност продавачите ќе ја искористат само во пазарните денови, секој четврток, додека во останатите денови такво нешто нема да биде дозволено. Од Обштината велат дека во текот на целиот пазарен ден, продавачите нема да бидат попречувани од инспекторатот, а во вечерните часови вработените во ЈКП Тетово ќе ги чистат тротоарите и улиците, за во другите денови да не се попречи слободното движење на граѓаните. На новинарско прашање дали ќе видат одстранети дивите продавачи и во другите делови на градот, градоначалникот Билјалка сами одговори дека најпрво треба да им биде обезбедена алтернативна локација. Интервениравме на проблематичните точки, а тоа е делот на зелениот пазар. Ние ќе одиме понатаму, но секогаш ќе интервенираме таму каде што ќе можеме да им понудиме алтернативни решенија на граѓаните, за тоа што знаеме дека мора тие некаде да продават, така да во другите делови ние ќе продолжиме со акцијата, но од кога ќе им понудиме решение, за тоа што кај пазарот веќе имаше решение тие да влезат внатре и со нивно меѓусебно, значи со наше меѓусебно разбирање, веќе договоривме да им се овозможат услови тие да влезат во пазарот и мислам дека тој проблем веќе е решен. Инаку забраната за продажба на тротоарите околу зелениот пазар започна да се спроведува во понеделникот.